Почитувани, добродојдовте во посета на Националната установа Музеј на Македонија, кој е отворен 1976 година и се наоѓа во старата Скопска чаршија. Тој е изграден во модерен архитектонски стил. Од 1977 година Етнолошкиот музеј продолжува да работи во рамките на музеите на Македонија, археолошки, етнолошки и историски. Уште од своето формирање, Етнолошкиот музеј ја има задачата да го прибере, проучи и сочува етнолошкото културно наследство на нашата земја и преку својата изложбена, издавачка и едукативна дејност да го направи достапно на јавноста. Стручниот кадар на Етнолошкиот музеј изработи концепција за постојаната етнолошка поставка, чиј прв дел се реализираше во 1995 година. Богатиот фонд на музејски и системски збирки овозможи да се опфатат позначајни теми од разни домени на народниот живот и творештвото, преку кои посетителите ќе се запознаат со значаен сегмент од етнокултурата на Македонија. Виртуелната етнолошка изложба ќе биде проследена на знаковен јазик, наменета за глуви и наглуви лица.